Почитувани граѓани, на Македонија и се потребни промени кои ќе обезбедат подобар живот за граѓаните. Промени кои ќе овозможат победување на сиромаштијата, повисоки плати и намалување на јазот помеѓу богатите и сиромашните. Ние напорно работевме на тоа што треба да се направи да се обезбеди подобар живот. Што треба да се направи да имаме обнова во Македонија, обнова на разрушеното општество и како да се подигне животниот стандард на мнозинството на граѓани, а не на една мала група на многу богати, на најбогати граѓани. Преку визијата за Македонија изминатата година сериозно ги дебатиравме нашите идеи. Оваа година уште попосветено одевме од секое место, изборувавме со работници, земјоделци, професори, со бизнисмени за тоа што треба да направиме за да имаме обнова во Македонија. Од денес од Куманово започнуваме серија на трибини, каде што ќе ги изборуваме нашите идеи за обнова, за промени во Македонија, но и ќе бараме фидбек и критика и размислување од граѓаните. Тоа што ги води промените е нашата цел за намалување на нееднаквоста, неправдата во ова општество. Како да се намали јазот помеѓу една мала група на многу богати и останатите граѓани, односно како да се зголеми животниот стандард на нашите луѓе, како да се обезбеди средна класа во Македонија. Едно од главните работи е што во Македонија мораме да ја одземеме моќта на власта и да поставиме сериозни механизми за нивна контрола преку независно судство, преку слободни медиуми, преку силен граѓански сектор. Ние сметаме дека првиот чекор што треба да се направи во ова разголување на власта е сериозно обезбедување на транспарентност во трошењето на парите на граѓаните. Тоа е првата работа. Втората работа, во Македонија мора да градиме цврста основа на домашни предпријатија. Странските не се доволни. Наш приоритет се малите и средни предпријатија. Тие мора да добијат многу кратно зголемена поддршка од државниот буџет за инвестиции и за отварање на работни места. Ние имаме голем број на мерки кои што ќе поттикнат отварање на нови работни места и ќе направиме редизајн на политиките за активни мерки за вработување. Еве ќе кажам како пример една од мерките. Значи една од мерките ќе биде многу поразлична од ова сега што само се рекламира во медиумите како Македонија вработува. Значи нашите мерки ќе имаат за цел прво да вбризгаат ликвидност, пари во домашните мали и средни предпријатија, второ да обезбедат нови вработувања кои што се пристојни, кои што имаат плати кои што ќе им обезбедат покривање на животните трошоци на граѓаните и трето, кои што нема да го рушат фондот за пензиско и инвалидско осигурување, односно ќе го полнат, бидејќи сметаме дека само тоа ќе ни донесе сигурни наиднина, односно сигурни пензии во иднината. Например, за секое мало и средно предпријатие кое што ќе вработи невработено лице, обезбедуваме директна поддршка од 108.000 денари на почетокот на периодот, ако се обврзе во период од 2 години да исплаќа бруто плата, која што е најмалку колку просечната или повисока од неа. Со ова, од една страна, предпријатието директно ќе добие сериозна поддршка на почетокот на периодот. Второ, мерката е поврзана со плати кои што се пристојни, а кои што значи обезбедуваат доволно пари за живот на едно семејство. И трето, мерката е поврзана со плаќање, вистинско плаќање на придонесите, а не предпријатијата не се ослободуваат и државата нема простор да манипулира и да не го полни фондот за ПИОМ. Секако дека нашиот план, нашата програма за промени се има многу други столбови. Тука се како да ги вратиме разрушеното, како повторно да ги изградиме разрушеното образование и здравство. Тука е повторно реафирмирање на евроатлантските интеграции на Македонија. Значи мора да биде јасно дека се бориме за влез во ЕУ и НАТО. И на крајот, но исто така многу важно, дека ние
ќе градиме едно општество, општество на граѓани на сите кои што живеат во Македонија, македонци, албанци, срби, турци, роми, бидејќи сметаме дека само тоа ќе овозможи иднина и економски просперитет на македонските граѓани. Ви благодарам. Дали има прашања? Како ве прифаќаат граѓаните со оглед на тоа, нели, дека кампањата е започната и што мислите со долгот што го имаме? Значи, мислам дека граѓаните бараат промени, бараат обнова на Македонија, бараат сериозни промени во системот. Зошто? Бидејќи јасно се покажа дека ова вака не оди. Бидејќи мнозинството граѓани осиромашува, а една група поврзани со власта само се богати. Околу вашето прашање, што е со овие долгови што се трупаат? Значи, ние на граѓаните им е јасно дека што ова побрзо заврши, односно ова постојно расипничко трошење на власта побрзо заврши, ќе биде подобро, бидејќи сега се поставува еден голем тек на генерациите. Но ние како Социјалдемократски сојуз имаме јасна определба во значи подобивањето на власта сериозно да се залагаме за повисоки плати на граѓаните, за продуктивни трошоци, значи кои што дури по цена на задолжување трошоци кои што ќе бидат кои со економски термин ќе имаат мултипликативен ефект, односно ќе влезат кај граѓаните, тие ќе купуваат пари кои ќе влезат во македонски предпријатија, значи да има една промена и придвижување на македонската економија.